Денеска започна седмата по ред зимска школа во Штипската библиотека Гоце Делчев. Околу 40 пријавени дечиња од основните училишта во Штип три дена преку забава ќе се едуцираат и ќе го искористат рационално своето слободно време. Ќе започнеме со воведување на информации околу самата зимска школа, што ќе се случува, да се запознаат едни со други и да си кажат некои интересни работи за себе. Потоа ќе има во моја организација еден зимска школа квиз во Кахут, кој што е многу интересен за децата и кој што го одговараат нивните знаења за Македонија, за светски информации. И потоа ќе имаме во соработка со американското катче Makerspace активности, една група овде, а една група долу во катчето на VR сетови. Целта на зимската школа е децата за време на распустот времето да го минуваат квалитетно, да другаруваат и да научат многу нови работи. Годинава зимската школа ќе биде со активности само во библиотеката Гоце Делчев, а за завршен настан е планирано караоке. Бидејќи самата школа овозможува забавни, но и едукативни содржини, им помага на учениците кои што се на распуст и навистина имаат многу слободно време, не знаат што да направат со своето слободно време, се пред телевизор или со компјутер, меѓутоа ова е исто така забавно, ќе вклучиме и телефони, меѓутоа во едукативна смисла да одговараат на едукативни прашања. Сакаме да ги тргнеме децата од околината која што ги опкружува и технологијата дома и да ги воведеме во еден свет на книгата, технологијата и забава. Најголемата придобивка и важност ни е да се дружат, да научат тимска работа, како да работат во групи, потоа да развиват емпатија едни кон други, да се почитуваат како деца и на крајот да бидат пријатели. Излегувајќи од оваа школа, верувајте, тие остануваат пријатели и еве сега веќе ќе почнат да прашуваат кога ќе биде летната школа. Зимската школа е бесплатна и се одржува три дена по ред во периодот од 10 до 13 часот. Акцент се става на читањето книги и придобивките на дечињата од запознавањето со книгите и читањето на истите.